Добар ден, почитувани гледачи. Високиот крвен притисок го нарекува тик во кубиец кој доколку не се лекува соодветно и доколку навреме не се диагностицира, го зголемува ризикот од кардиоваскуларни заболувања и тука е секогаш присутна и опасноста од срцев и мозочен удар и ред други здравствени проблеми кои што може да се појават. Затоа е важно да знаеме што е висок крвен притисок, зошто се јавува, кои се причините, дали секогаш дава знаци или симптоми или пак една од причините за задоцнитото лекување и затоа што е некогаш и асимптоматски. Кои се основните цели во диагностицирањето и се разбира основните цели и препораки во лекувањето и контролирањето на високиот притисок, но и оно што е многу важно, велиме како превентивно да делуваме за да го избегнеме ваквиот проблем, кој што е широко распространет и на глобално ниво се разбира и кај нас во Македонија. На оваа тема за високиот крвен притисок денеска разговараме со доктор Горан Николов, специјалист интернист, субспецијалист кардиолог од Центарот за внатрешни болести срце. Добар ден, доктор Горан, и добре ни дојдовте. Добар ден, Билјана. Поздрав од тимот на Центарот срце до вашите гледачи. Така, ви благодариме. 17. мај, минатиот четврток, беше светскиот ден на високиот крвен притисок, па сакајки во текот на месец мај да го дадеме и ние заеднички придонесот, нели, кон зголемување на свесноста кај граѓаните за ваквиот проблем, одлучивме да ја направиме оваа визита посветена на оваа тема. Така е, на оваа тема веќе е многу пати разговарано, меѓутоа не е, никогаш не е лошо да се реафирмира ова. Како кажавте, едно од најчистите заболувања кај современиот човек, непрепознаено заболување, а и опасно заболување. Еден од главните ризик фактори за кардиоваскуларните заболувања. Така, да. И затоа велиме, ајде да го дефинираме високиот крвен притисок. Може ли? Така е. Па добро, вака, за вашите гледачи да кажеме дека една оперативна дефиниција за притисокот е кога притисокот од 90 милиметри жива е еднакво и од 140 или повеќе од 140 е поголем од овие две вредности, зборуваме за хипертензија. Тие вредности од 140-90, велиме ги нарекуваме како прехипертензија или некоја гранична хипертензија. Меѓутоа, зголемиот притисок над овие вредности веќе треба се третира. Така. Така, да. Е чест проблем. Еден од најчестите, знаете да кажете. Така, ја споменуваме анемијата, слабокрвноста, високиот крвен притисок како нешто што, речи си, го има кај секој втор, трети велика група пациент. Така е. Лекарот во секојдневната пракса се среќава, секој втор човек доаѓа и доаѓа со зголемен крвен притисок. Меѓутоа, што е сега? Ајде да кажеме маса за притисокот, вака, за гледачите да биде појасно. Значи, кога лекарот ќе прими пациент со притисок, тој прво треба да види дали тој притисок е моментална состојба. Значи, вие може да дојдете во лекарска ординација, реагирате на бел мантил, тој е познат факт, имате она хипертензија на бел мантил, и во тој момент тој човек има малце зголемен крвен притисок. Кога ќе се адаптира, кога ќе седне во ординацијата и кога ќе го премериме неговиот крвен притисок, веќе се доаѓа во нормала. Значи, да дефинираме дали е тоа перманентна постојана состојба или не. Втора работа која треба да се види која форма на хипертензија има. Кој степен на хипертензија. Форми или степени, имате полесна форма на зголемен крвен притисок, ние викаме од степен 1, понатаму степен 2, тоа се оние средно тешки хипертензии и оние најтешки форми или од трет степен хипертензија. Ние велиме на рефрактерна хипертензија, кога луѓето и покрај земените терапии, антихипертензивни, тројна и четврна терапија, имаат жесток притисок над 170, над 110. Значи, тоа се тие рефрактерни хипертензија. И тоа постојано како таква состојба, така во... Да, и покрај земената терапија. И тогаш треба малце да поинтензивно лекување, да се види од каде тоа што, да се истражат сите тие причини. Така, да, како основна или примарна хипертензија или висок крвен притисок, така е. Некогаш предизвикан притисокот, неговите покачени вредности од некој друг здравствен проблем, така? Така. Најчестите со диабетот, бубрежните болести или слабости, да. Во 95% од случаите што имаат луѓе со големен крвен притисок, тоа е болест сама за себе. Ние велиме на латински sui generis. Значи, та персе е заболување. Само 5% од тие луѓе, од 100 луѓе што имаат зголемен крвен притисок, имаат некое друго заболување и како резултат на тоа заболување ќе имате зголемен крвен притисок.
како што кажавте, тоа се ендокрините заболувања, заболувања на тироидната жлезда, на надбубрежната жлезда, сите оние што се бубрежни болесници и тие имаат покачен крвен притисок. Значи тоа се хипертензии со позната етиологија и тие хипертензии имаат и голема шанса да бидат излекувани трајно. Ако вие имате стеноза на ренална артерија, ако тоа ја проширите на бубрежната артерија, вие дефинитивно излекување давате. Имате зголемена функција на тироидејата, имате покачен крвен притисок, со регулирање на основното заболување вие и притисок го решавате. Така, да. Веќе ќе се излекува и така. Значи, тоа е тој секундарен тип на хипертензија, меѓутоа тоа е многу во секојдневната пракса го гледаме многу малку, како што кажав, околу 5% од популацијата има таков тип на заболување. Така. Повеќе загрижуваат оние состојби со високиот крвен притисок каде што не даваат симптоми или пак знаци и затоа веќе и подоцна ќе се дијагностицира, многу подоцна ќе се почне и со третманот и лекувањето и веројатно сето тоа бара и многу поголем ангажман и повеќе начини на лекување и дали ќе се постигне ефект. Така е. Така од ова што го кажавте произлегува онаа аксиома дека зголемиот крвен притисок е тивок убиец кај човекот. Значи во почетокот зголемиот крвен притисок не дава симптоми. Значи он е асимптоматски. Меѓутоа во напредната фаза тој може да давате гоби во типот на главоболки, тоа се оние тилни главоболки, утрински главоболки, знаете, се будите и веќе ве стега во тилот, имате болки, имате бучава во главата, зујење во ушите, имате испади во равнотежата, значи имате вртоглавици, имате нестабилност, а некогаш сме гледали и луѓето што имале хипертензивни реакции, хипертензивни кризи, екстремно кога ќе им покаже притисокот на 250, буквално ги ничкосува, луѓето паѓа, знаете како свечи што се вели. Значи тоа е таа енцефалопатија хипертензивна, значи нашиот мозок страда како резултат на зголемен крвен притисок. И тоа се тие веќе кога хипертензијата е напредната. Значи како еден човек, збориме сега хипотетски, може имал 15 години притисок, не знаел дека имал притисок. Значи таа не била третирана, не земал лекови, не земал медикаменти, не спроведувал хигиенодиететски мерки и кај него работело. Притисокот што прави? Тој ги задебелува крвните садови. Значи, крвниот сад, кога е под зголемен притисок, тој предвремено старее, забрзано старее. Ние викаме акцелерирана атеросклероза. И ги напаѓа целните органи. Ели? Имаме некој се авкоравени англосаксонски изрази, таргет демич, значи ги оштетува крвните садови на мозокот, на срцето, на бубрезите, на очите. Значи, највиталните органи во човечкото тело. Па според тоа, кога ќе дојат компликации на еден нелекуван притисок после 15 години, човекот добил мозочен удар, или кај народот познат како дамла или шлок, или добил градна болка, или кај народот познат како ангина пекторис, значи коронарна артериска болест. Тоа се компликациите, касните компликации на нелекуваната хипертензија. Или му се проширило срцето, или ги оштетил бубрезите. Значи имаме последователно затајување на тие внатрешни витални органи. На бубрезите имаме бубрежно засегање, бубрежна инсуфициенција, срцева слабост, која се манифестира со замор, со задув, со глад за воздух и така натаму. Или пак најдраматичната ситуација една во медицината уопште како таква, разцепување на крвните садови или аневризма, односно дисекција, пукање на ортата, која е смртоносна овако, ако не се реагира веднашка. Смртоносна состојба, знаете. Значи, тоа се тие касни компликации како резултат на непрепознаена хипертензија. Тоа значи дека го има човек притисокот, високиот притисок, не чувствува некакви потешкоти или тегоби, така живее со тоа? Во почетокот е така. Знаете како се? Има и од луѓе до луѓе. А тоа секоја година, од година во година и како што велите, за 10-15 години, оние најсериозни компликации одеднаш ќе се појават. Тие целни органи се оштетиле, крвните садови на мозокот, на срцето, тие добили атеросклероза, последователните овие манифестации што ги кажаме, они се само последица на тоа, знаете како. Али на почетокот таа не била препознаена, не била доволно третирана. Знаете како, има луѓе кои имаат присок, ама вика, ајбе, ништо не ми е. Зимал, не знам, 2 месеци лек, после го прекинал на своја рака. Нели ние во прошлата наша емисија зборувавме за аутомедикација, за самолекување. И луѓето самите
ги прекинуваат лековите и знаете кога како... малку подобро ќе се почувствува. Знаете како, хипертензијата е болест, е трајна состојба, тоа не е настинка. Тоа сакам да ве прашам. Знаеме да кажеме повеќе дека е некаква состојба, ама ова е сериозна. Гледате како, болест на која значи, сериозно треба да и се пристапи, така? Тоа не е една инфлуенца, еден грип, една настинка, па да... ќе се пренесува, така да. Па да взимате 5 дена андол, па да ви помине. Да, таа да. Терапија е хронична, таа треба се взима постојано. Е, сега има зимско-летен период. Кај тие наши хронични пациенти во зимскиот период ја зголемуваме терапијата, ја појачуваме, засилуваме. Так. Од проста причина, еве физика. Телата на топло се шират, на ладно се стегаат. А во летниот период ќе ги преполовиме дозата на тие лекови, али нема да ги прекинеме. Скрос. Так. Значи, кога веќе ќе се почне, се продолжува со терапијата. И затоа се прават тие периодични контроли и лекарот да му сугерира, да му советува на пациентот што да прави. Така, да. И повторно загрижува и таа состојба и тој факт дека многумина не се диагностицирани, не е препознаено, а и голем е бројот на оние кои што велите го имаат високиот крвен притисок, ама не соодветно или пак не го третираат онака како што е потребно. Така, а за пофалба е само веројатно помал дел кој што знае дека има висок крвен притисок и во соработ кога се разбира со лекарите, терапијата си ја примаат како што треба. Некои луѓе се многу ревностни, многу ревностно си прават контроли и они се, бака, ја викам светол пример како треба да се менаджира една болест, да се прават редовни контроли. Иначе, вака, во обработката на хипертензија, кога ќе дојде пациент во ординација, ние прво мораме да направиме една така обсежна крвна слика, шекер, масноти, понатака мора да се направи еден ЕКГ, евентуално да се види дали се засегнати и внатрешните органи, оно што рекоме ние целните органи, да се види на ехо на срцето дали има задебелување на срцеот мускул. Значи, ако јас долго време сум имал хипертензија, а не сум ја третирал, тоа ви исто како јас сега со овие мои слаби раце кога идам во џим, во теретана, и мојата мускулна маса ќе се зголеми ако вежбам. Така. Со утеги. Меѓутоа, така и срцето кога работи подолго време под напор, на времето тоа ќе хипертрофира. Тие се задебели мускулот и тоа ние го гледаме кај тие луѓе што долго време имале нерегулирана хипертензија, што не е добар механизам. Тоа е една работа. Втора работа ја проценува и функцијата на бубрезите и така натаму. Значи тоа правиме и една од основните алатки за обработка на хипертензија е холтер за притисок. Вие морате да кај тие пациенти да го ставите тој апарат и да видите за едно ден на ноќе како се движи крвниот притисок. Буквално во секоја ситуација која што ја поминува пациентот во текот на денот, и мирување, и физичка активност, и ритм. Он ке си има свој дневен нормален ритм. Меѓутоа битно е да тој пациент и во ноќните часови да видиме како се движи притисокот. За време на сонот, физиолошки, нормално е на човек сите органи да работат забавено, од проста причина што организмот се регенерира. Меѓутоа, има една мала група на луѓе, тоа се оние група на луѓе кои се гојни, дебели, кои имаат оние слип апнеи, понатака диабетичарите, кај што имаме пореметување на неуровегетативниот систем, најатно на автономниот нервен систем, и тие луѓе, наместо поноќе да им паѓа притисокот, им расте. И тие луѓе имаат ризик, знаете, сте слушнале и сме слушнале сите дека некој човек во сон во раните утрински часови добил мозочен удар во 4-5 сабајле. Значи тоа е таа група на луѓе и затоа е неопходно да се стави тој холтер 24 часовен во проценката на хипертензијата. Така да, и тоа многу во многу ќе помогне понатаму, нели, во терапијата. Тоа се тие диагностички алатки кои нас ни помагаат. Во основни некои цели кои мора да се почитуваат, така во диагностичката. Па и тоа на некој начин ќе ни даде некоја смерница околу распоредот на лековите во тек на денот, односно на ноќта. Кога и како се движил притисокот, да и ние ги прераспределиме лековите. Дали да зима наутро, на пладне, на вечер. Знаете, тоа се веќе вака фини, кажал, нијанси кои лекарот специјалист треба да ги Се повеќе помладите страдаат од висок крвен притисок, ќе речеме повозрасните кои што веќе го имаат проблемот, можеби малку посовесно, така, и примаат и терапијата и внимаваат, ама младиот човек некако некој заради тоа што и не сака да прифати дека има некаков проблем, како тој би се откажал од некои задоволства кои што, нели, ги нуди секојдневието или животот, па не го третира. Тоа е малку еден психолошки феномен. Ако јас земам лек, тоа значи дека јас сум болен. Тоа е малку се отфрлање. Не сакат да се врзуваат, така со таа постојана терапија. Јас сум болен. Јас, ма не ми е ништо. Мене, знаете, тоа е така малку се... Извинете, не е некое самозалажување, али малку се некритично гледање. Так.
Да, има се повеќе млада популација која има притисок, современиот начин на живот, стресот на прво место, потоа имаме се повеќе луѓе со прекумерна телесна тежина, значи гојни, луѓе пушачи, луѓе кои водат погрешен начин на навиките животни, значи конзумирање на повеќе алкохол, уживањето на тутун, сето тоа допринесува физичката неактивност, сето тоа допринесува за зголемен крвен притисок. Секако покрај тоа имаат луѓе кои имаат и фамилиарно оптеретување за тоа заболување. Во некој семејство е познато дека таму сите се хипертоничари. Така, така. Да ги слушнеме сега и гледачите и нивните прашања. Добар ден за првиот гледач. Добар ден. Повелете ве, слушаме. Се јавувам од Битола. Така. Сум на возраст со 60 години. Сега една недела има носом и крвари од десната страна на сабајле. Притисока ми се движи 135, сега со крварењето. Со 75 тука. Инако е 80 со 140, 150. Што го дошло, може да ми крвари носо сега, мислам, на сабајле. Mm-hmm. Да, ше до доктора. Доволно е, доктор Горан? Доволно да, е. Ви благодариме. Значи, господата има 60 години. 65, овие вредности, што ги кажа на притисокот, се толерантни. 135, 140, 80. Таа не ни кажа дали е хипертоничар или дали зима терапија. Меѓутоа, како и да е ова што го каже во ред. Значи, крвавењето од носот може да биде од повеќе причини. Значи, ние би советувале да иде на оториноларинголошки преглед. Значи тоа е оне доктор со огледалце, да се направи еден риноскопски преглед. Тука има сплетови венски, значи тој плексус киселбахи, може да има слабост на тие крвни садови, да има склонос колемена кон крвавење. Ке сугерираме да направи преглед на крвната слика, да видиме какви се тромбоцитите, крвните плочки, оние што служат кога ќе дојде крварење, да се направи тромб, да запре крвавењето. Значи прво на тој дел вака ја мал се еден похолистички пристап имаме ние во центарот срце, значи се опфатен и значи го гледаме, не сме само кардиолози, ние сме и интернисти. Значи јас би сугерирал на прво место тоа да направи, еден оториноларинголошки преглед. Увоно сигурно. Една крвна слика и секако да иде да го следи со откровен притисок, еве на пример да го посети со одмачен лекар и да и се стави холтер. Ако до сега нема податок дека нема зголемен крвен притисок. Да видиме, еве тие три, нели некош у медицината патот до дијагнозата не е лесен, попатна елиминација. Не е лесен, да дојде до вистинската која што секој посакува точна дијагноза. Многу пати, кога имаме зголемен крвен притисок, кога ќе имаме така пикови, знае да има епистакса, односно крвавење на носот. Тоа е точно. Меѓутоа, овде веројатно е некоја друга причина, бидејќи ништо друго како потешкотија или тегоба, како некаков... Не корелираат вредностите на крвните притисок што ги наведе гледачката со крвавењето од носот. За да ништо такво се случи, така. Добро. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Ве слушаме. Имаме едно прашање до доктор, ако може. Секако може. Вака се јавува гледачка од Тетово, имам 37 години. Имам проблем со притисокот. Примерно, секој 2-3 дена ми се качува 200 со 160. Ушите ми зујат, имам мачни на вртоглавица, ми се случува да паѓам по пат. Примам редовна терапија, таблети за мокрење, Скоприл Плюс со диазепам. Сега ме интересира, правив анализи пред некој време, каде имам проблем со калциум и со железо. И дали може од тоа да настане, да ми објасне докторот, ако може. Секако дека совет и препорака ќе добиете. Доволно е вака од ова што ни го кажа гледачката или дополнително и треба некое прашање? Добро, се работи за една релативно млада особа, так, за жена која е 37 годишна, која е веројатно дека е се уште во генерична фаза од животот свој и дека има и менструални крвавења и дека може и на тој трак да има малце една анемија, да има ниско сиромско железо и тоа ќе треба се коригира со суплемент на железо. Тоа е околу тоа. Меѓутоа, ова не може да биде асоциирано со крвниот притисок. Да биде причина, значи, за тоа треба да направи добра една повторна проценка, кај добар интернист, да се види може ќе треба некоја модификација околу терапијата.
Ние уште не стигнавме до лекувањето за хипертензијата, тоа ќе го оставиме понатаму, за уште последно јавување. Пациентката не каже до крај дали е можда пушач, дали има други навики, дали е претерана телесна тежина има. Значи тука и на тие хигиенодиететски мерки треба да се обрати многу внимание. Кога гледаме дека притисокот не реагира на терапијата која е препишена од лекарот, се поставуваат две прашања. Дали редовно се зема антихипертензивната терапија, ние викаме дали има добра комплијанса на пациентот, една работа, и втора работа да видиме овие грешки. Знаете, во Америка да дојдете кај лекар и пушите тутун и господинот доктор вика да престанете да пушите, ви дава лекови, другиот ден доаѓате и го чекате таму во неговата чекална со цигара во рак, и тој ќе ви каже: ви благодарам господине, не треба да доаѓате. Како да ви кажам, значи тоа е тоа. Мора тоа да се почитува. Многу битни хигиенодиететски мерки кои треба да се спроведуваат. Меѓутоа, во конкретниот случај на гледачката, сепак многу високи вредности на притисок, како кажа, дека е нешто треба што се комбинира... веќе известен период така е присутно кај неа. Така, значи, зима... мора нешто повторно да се преземе или од почеток нека се почне, па тоа е добар стар лек, тоа се два лека во едно, во него се одржи и диуретик и класичен антихипертензив, меѓутоа може треба се комбинира и со уште некој лек. Ние не знаеме и дали има некои други коморбидитети, дали има и некои други пропратни состојби, можда е диабетичар, можда има нешто друго, така да сето тоа треба да се овој убаво да се артикулира во лекувањето. Така. Добар ден и за следниот гледач. Ве слушаме и вас, повелете. Да. И доктор Горан. Докторот многу убаво објасни на почетокот. Му благодарам така детаљно. Само сакам да го прашам за зборот аневризма. Аневриза. Јас стално читам списанија, али не знам тој збор што значи вака во медицината. Тоа детаљно тоа да ми го објасни. Му благодарам. Ајде, ќе објасниме, па и за вас и за другите гледачи, иако и ние сме имали порано и со други доктори како тема, да. Добро. Го слушаме, ама е непознато за нас. Еден дел слабост на зидот на крвниот сад, кога се формира како една врекичка, едно проширување. И тој дел, тука во него може да се формира тромб, тука се успорува крвната струја, и тој дел е предиспониран, ако таа аневризма се проширува, да настане така наречена дисекција, расцепување на зидот на аневризмата и да дојде до експлозија, да дојде до овако. Значи, аневризмата... Еве сега јас можам малку да се нажалам. Значи имавме ние возевме точаси порано, имаше една работа се каше байлак. Знаете на гумата на точкот кој иде како едно избочување. Еве тоа е вака на еден пластичен начин сакам да кажам, како една мала кесичка се формира на самата крвна жила и тоа е резултат на нерегулирана хипертензија, на пушење, тутунот е еден од главните фактори кои ги оштетува крвните садови, прави воспалени и хемиски го оштетува крвниот сад. Значи тоа имаме кај луѓето многу често аневризми, знаете. И како на... резултат на атеросклероз. Стомачна, абдоминалната, така? Може да биде аневризма и на торакалната аорта, така, на градната аорта, на абдоминалната и некој друг имате аневризми вродени во мозокот, знаете, кои луѓе не знаеле дека имате аневризма па им прснала, знаете. Да. Во мозокот. Значи таа може да се јави теоретски на било која артерија, али овие главните големите крвни садови, тие се што се вика магистралните крвни садови, тука се опасни. На жила куцавица, што ја викаат хрватите, аортата, та е главната крвна жила. И тука аневризма да настане, тоа е и смртоносно, овој може да биде со смртоносно. Така, доколку се открие, се следи, веројатно, така, да според големината. И ние знаеме... Ама како откривањето, нешто се чувствува или пак оние превентивни прегледи редовни, ехо кога се прави или како? Ехо кога се прави, така? Абдоминалната аневризма многу лесна е за детекција. Еден добар ехотомографер, тој многу брзо ние знаеме, луменот до 3 сантима е на стомашна торта за мажите. Кај важните помали се димензите, околу 2,5 сантима. Ако е таа над 3 сантима, таа е веќе аневризматско проширена аорта. Па имаме од 3 до 5 сантима, таа е лоу риск, аневризма со низок ризик, дека нема да прсне. Али ја следиме на 6 месеци. Ако е над 5 сантима, веќе треба да се прави консултација со хирург, со васкуларен хирург, за брзо време, така, и да се видат што има поголема опасност да таа еден ден, не дај Боже, прсне. Така, да. Да се расцепи. Така. Доволно време имаме и за да објасниме за третманот и за лекувањето. И повторно и тука основните цели, главните препораки, во зависност, веројатно, нели индивидуално, кај секој пациент различно, така, но како?
се почнува? Значи, вака, лекувањето на зголемениот крвен притисок има две основни вака смерници. Првата е оние општи мерки, ние ги викаме хигиенодиететски мерки, кои се нефармаколошки, значи кои не изискуваат лекување, значи немате хемија, немате лекови, и кои се многу битни, и на прво место ги даваме, верувајте. Значи имаме, рековме, една епидемија на луѓе со прекомерна телесна тежина. Ако е човек дебел, да ослабе. Ако соли, да не досолува. Значи ние просечно врзуваме околу 10 грама сол дневно, а солта е врзува течноста во организмот, што повеќе течност во тие цевчиња, поголем притисок. Значи ние треба тоа да го срозаме, да го преполовиме на до 5 грама. 4 до 5 грама дневно сол да земаме дневно. Како отприлика тоа? Тоа не го мериме, знаете. Не го мериме, да. Има луѓе кои ќе им дадете, нели, јас гледаме и кога одиме и во кафеана, уште не го пробал, тој зема и го досолува. Знаете како? Значи тоа е се тие работи. Да не се досолува. Сега ако веќе човекот има хипертензија и го знае тоа, сега имате сирење. Пола саат ќе го ставам у вода, нека му падне солта, да го да тоа сирење биде помалку со сол. Знаете како? Значи, солта е како втора работа. Рековме, дебелината, слабењето, понатаму физичката активност е многу битна. И таа го намалува крвниот притисок. Престанокот на пушење, што да ви кажам, да многу. Значи, никотинот како таков прави спазам на крвните садови, ги стега. А плюс това, рековме, ги старае предвремено, прави воспаление, хемиски го штетува крвните садови. Значи, тоа е многу битна хигиенодиететска мерка. Оно што го кажува, например, со американскиот лекар. Нели? Да. Знаете, значи, тоа се тие работи. Пушење, сол, дебелина, физичка активност. Внесот на алкохол исто така го покачува крвниот притисок. Значи, ние велиме луѓе да алкохол може да се пие, али во мали количини. Една до две алкохолни единици дневно. Што тоа подразбира? Една до две чаши пиво дневно. Една до две чаши вино дневно. Еве, 30-40 грама алкохол дневно. Значи, и тоа може. Значи, ова се модифицирачки фактори. Тоа зависи од нас. Да. Ако јас ви кажам... Секогаш тоа се почнува, ама истите тие треба да останат и кога човек и терапија со лекови ќе примат. Така ако, бидејќи, ако примате лекови, а не се придржувате, го имате како проблем ова другово, веројатно нема ефектот да го постигнувате. Така е, значи, едно со друго иде тоа. Знаете, да. Тоа е комплементарно, апсолутно. Значи, е сега, покрај овие хигиенодиететски мерки, ние даваме и така наречено фармаколошко лекување, односно лекарства. Постојат повеќе групи на лекови денеска, значи имаме модерни лекови кои се многу моќни, кои се многу ефикасни лекови, повеќе групи на лекови. И сега тука има некои нијанси. Во зависност, ако пациентот има некое пропратно заболување, има диабет, има покачени, обично диабетичарите имаат и покачени маснотии. Mm-hmm. Тоа е системот сврзани садови, знаете, так, диабетот так. Е страшно едно заболување. Едно со друго секогаш оди тоа, да. Значи, кај него, кај пациенти што имаат диабет, што има зголемена мочна киселина или кај народот позната како гихт, тие не смеат да земаат диуретици, лекови за измокрување. Значи тие може да го влошат, да ја влошат глукорегулацијата, да ги покачат маснотиите и да ја покачат овој мочната киселина и да предизвикаат напад на гихт, напад на уричен артрит. Тоа знаете, тоа е страхобален напад во зглобот на палецот, на ногата. Тоа е теоретски може било кој зглоб да го зафати на човечкото тело. Значи тој тип не може лекарот, ако е добар интернист, кај диабетичар да даде диуретици. Понатака, имате луѓе кои има една група на лекови кои се викаат бета-блокатори. Тоа се добри лекови. Меѓутоа, тие лекови не се даваат кај диабетичари, пошто они може да ги намалат знаците на хипогликемија. Знаете, тоа е една опасна состојба кога паѓа шекерот во крвта. И вие имате хипогликемија, вашиот мозок страда, нема шекер доволно, а вие со бета-блокаторот ги намалувате тие знаци на тресење на раце, на тремор, на главоболка, знаете, и така натаму. Значи, имате некои луѓе, мажи, кои страдаат од... кои имаат проблеми со машкото здравје, имате еректилна дисфункција и бета-блокаторите исто така не би требало да дојдат до израз. Тие ги покачуваат и мастите и шекерот. Значи, тој тип на лекови не би бил добар во оваа група на пациенти да се дава. Така да, еве... Така, затоа нема еден универзален лек. Имам висок крвен притисок, па сите исто ќе го лекуваме. Не може, така? И кога ги споменавте, оние лекови за измокрување, така? Честопати луѓето знаат едни на други да се... Аха, земи ги и тие, потребни ти се, ако
јас ги користам, тоа не значи дека и другиот треба, посебно така, заради овие други проблеми и состојби кои што ги споменавте, каде што не смеат и не треба да се така, користат. Така е, така. Па нели тогаш зборувавме за таа аутомедикација и тоа она типично што викате, еј комшијата мој има добро искуство и сега тоа е пренесено така, и сега јас така, да го земам, да. Меѓутоа тоа е тотално индивидуално, затоа се стручни лица, затоа се тука луѓе кои ќе ви дадат она што вистинско што треба да земате. Така, да. Кај постарите луѓе се взимаат други типови на лекови, калциум антагонисти, тоа се лекови кои ги релаксираат крвните садови, значи и така натаму, и така натаму. Така, да. Пропишаната терапија треба редовно да ја земаме, постојано да правиме и нели контроли, така кога човек знае дека го има високиот крвен притисок, не е тоа диагностициран сега и останува така за секогаш, може да се прават, се случуваат и промени. Се прават периодични контроли, затоа што еве овие што ги кажаме сезонски варијации и многу така, пати еве сега во овој период, видете како времето е менливо. Многу има влага, влија и променливото време, така, на притисок. И луѓето стално се во контакт, скоро секојдневно ние имаме и телефонски, и вака контролни, да им ја модифицираме терапијата, да малку ја адаптираме на сегашната временска ситуација. Така, да. Компликациите, да, ги споменавме. Можеме уште еднаш, нели, да споменеме кардиоваскуларните заболувања, срцевиот, мозочниот удар, тука се најголемите опасности, така, од нетретиран, недиагностициран, игнориран висок крвен притисок кој понатаму во текот на животот прави компликации. А вака сега зголемениот крвен притисок е еден од главните ризик фактори за настанување на кардиоваскуларни заболувања. Покрај диабетесот, покрај шекерната болест, покрај зголемените масноти, покрај зголемената телесна тежина, покрај пушењето, хипертензијата би можела да кажеме дека и на прво место. Затоа што рекоме она е многу масовна, она малтене секој втор човек има зголемен крвен притисок. И затоа е добро еве вака да го реафирмираме овој проблем како денеска со вашата емисија, значи за да зголемиме свесноста, за да допреме до пациентите. А се зголемува ли свесноста? Па ја мислам барем дека вака, да. Од година во година наназад како промена некоја. Знаете како? Се чувствувале. Ние пишуваме и во некој електронски медиум, и во новини, и во Народен лекар, и луѓето читаат, се информираат. Знаете, докторе, ве прочитав таму, да, јас се идентификував исто како што сте напишале, и јас имам такви проблеми. И тоа е добро, тоа е добро да е така. И дел од нашата работа е и овој и едукативен дел да го имаме, нели, покрај тоа што индивидуално освен диагностицирањето, лекувањето и третманот, така и едукацијата е многу важен дел, бидејќи да стигне вистинската информација, така до денеска ќе не видат многу стотици луѓе, а денеска јас можам да прегледам 10-15 луѓе, значи ова е една помасовно по и добро да е ваква емисија да има, како така, што се ваши. Па некој онаму каде што ја правил грешката или пак правил прескокнување на терапијата, мислејќи дека сега е подобра состојбата, ќе ги натераме и нив така да размислуваат малце, да размислуваат дека не смеат така да прават одстапки од она што е препорачано. Знаете како викаат американците, take home message, земи порака дома, однеси од овој разговор, од овој преглед, така, некоја порака дома да се однесе. Така, тоа е тоа. Да. Ајде, имаме време уште за еден гледач, кратко да ве слушнеме и вас, да добиете совет и препорака, бидејќи полека веќе приближуваме и кон крајот на денешната визита. Дали имаме уште едно јавување? Добар ден. Ало. Повелете. Добар ден. Добар ден. Се јавуваме од Велес. Така? Се јавуваме од Велес. Да, ќе го намалите тонот на телевизорот, бидејќи веќе сме при самиот крај да можеме да го слушнеме вашето прашање. Ај. На избор ви дај. Ајде, кажете ни каков е проблемот, односно прашањето кое што имате. Мојата жена има висок притисок и се лечи веќе цел месец. И кога прима известна доза, поготово на вечер, се бајле кога го мериме притисокот, ја секогаш повисок од колку што е преку денот. Ме интересира, мислам не интересира, жената е 75 години и повечко време страда од тој крвен притисок. Пропратно има и шеќер. У не голема доза, меѓутоа како пропратно се јавува. Ме интересира зошто се јавува и покрај примањето на лекарствата, пак се јавува еден висок притисок 180, 180 и нешто и така натаке. И ако може, како може до докторот да се јавиме, бидејќи ние сме од друг град, не од Скопје.
Така, во ред, ви благодариме за јавувањето. Ќе се јавите по завршувањето на емисијата. Ние ќе ви го дадеме контактот од доктор Горан Николов од Центарот за внатрешни болести и срце. А сега кратко, доктор Горан, да одговориме. Така, значи се работи за една повозрасна често особа. Често прашање, веројатно, нели, примам така, терапија, така, повторно имам висок притисок. Да. За повозрасна особа која има неколку заболувања, диабетес, има изголемен крвен притисок. Обично луѓето што имаат изголемен диабет имаат изголемен крвен притисок, затоа што диабетот ги оштетува крвните садови доста и они имаат и покачен крвен притисок. Првото негово прашање беше зашто се бајле се јавува. Тоа е општо познато дека таа раноутринска хипертензија, самиот акт на будење е на некој начин травма за организмот, знаете, од сон во јаве. Понатаму циркардијалниот ритм на хормоните, пикот на лачењето на хормоните во човечкото тело е највисок во утринските часови. Меѓутоа, тоа треба да се мери некаде околу 9-10 притисокот. Значи, човек некој ќе се разбуди веднаш, него малце покасно, кон 9-10. Втора работа, значи, може тој притисок стварно да не е идеален и ќе треба додатна консултација да се направи, да се види зашто и како. Значи таа особа, еве, тоа рече има 170 покрај терапијата. Значи да се направи некоја интервенција во терапијата, значи на модификација, кај добар стручњак, кај добар интернист или нефролог, хипертензиолог. Обично тие што имаат диабет имаат и бубрежно засегање. Значи оштетување на бубрезите, значи тука може и ќе треба да се види и со нефролог, односно нефролог хипертензиолог да се овој консултира. Еве тоа се тие работи. Значи модификација на терапијата, ова за сабајлето го кажавме и што беше нешто друго овој консултација повторно нели со нефролог, така? Да, да, да. Со нефролог, се... со хипертензиолог, да, и со диабетолог. Секако тега треба и основната болест да се стави под контрола, така, тоа е диабетесот. Така, да. Така да и да се види која група на лекови кај диабетичари обично се даваат АЦЕ инхибитори, една група на лекови кои го штитат и бубрегот. Они се нефропротективни, они обично лажат и беланчевини, протеини, значи да ја намалиме таа протеинурија од бубрегот и така натаму. Тоа е многу комплексен проблем, диабетес и хипертензија. Можеме во една друга прилика да збориме специјално за тоа. Нели, луѓето што имаат диабет имаат зголемен ризик од кардиоваскуларни кардиоваскуларни компликации од мозочно срцев удар и морат сите работи се стават под контрола. Диабетот се стави под контрола, маснотиите, зголеменот крвен притисок. Така, да. Дојдовме до самиот крај. Јас ви благодарам за денешното гостување. Препораките до сите нас во самиот разговор како основни точки и целни работи ги слушнавме токму од вас, па секој денес како што не следеше, верувам дека ќе ја зголемиме свеста кај сите нас за полесно да го препознаеме високиот крвен притисок, а претходно се разбира и превентивно да делуваме за да не дојде до таквата состојба. Ви благодарам и на вас за поканата. Така, да. Се гледаме и во следна прилика секако.